Како препорака од страна на државниот рок, од Државниот завод за ревизија е рокот на донации да биде до денот на завршување на изборната кампања. Наспроти, она што е уредено во закон, дека средства може да се уплатуваат по објавување на конечните резултати. За да го избегнеме тој момент на најголем прилив на средства по основ на донации, откако ќе бидат објавени конечните резултати, откако ќе се знае кој ќе биде, кој е победник на тие избори, препорачуваме, за да се избегне тој момент, до завршување на изборната кампања, да се овозможи прибирање на средства на донации. Може би ваков одговор, можете вакво прашање да упатите на друга институција, која што и такако има надлежност да врши контрола во тој дел, за да ја спречиме тој ризик од корупција, од такви несакани последици, препорачуваме подобро да превенираме него после да делуваме, препорачуваме да се избегне, односно да се уреди и да се забрани уплата на средства на донаци по завршување на изборната кампања. Оваа слабост на изборниот законник е утврдена во нашите ревизорски извиштаи. Ке почнеме поред. И во овие локални избори имаше ситуација, односно состојба, учесникот во изборната кампања да превземе повеќе обврски, односно да прикаже во финансискиот извештај непокриени расходни, односно неподмирени обврски кон добавувачи. Знаеме дека сите овие субјекти, учесници во изборната кампања, имаат привремен карактер. Се отвараат, се регистрираат во Централен регистар, по завршување на изборната кампања, истите се бришат. Не постојат повеќе како правен субјект, врз основа на кој другиот економски оператор, добавувач, ке може да превземе мерки за покривање на тие непокриени обврски. Во ТЕК, односно од Министерство за правда, е формирана работна група за донесување на нов изборен законник или измени дополнување на изборниот законник, во кој како Државен завод за ревизија предлагаме во овој дел да се почитуваат одредбите од изборниот законник, каде што децидно стои дека секој учесник во изборната кампања де факто има утврден буџет колку може да потроши, тоа се 110 денари по запишен гласач, и исклучиво може да ги покрива трошоците од средствата од трансакцијската сметка на тој учесник. Во тој случај и во кривичниот законник се предвидени одредби во случај на непокривање на вакви обврски да се превземе прекршочна пријава. Што значи? Не смее никој учесник во изборната кампања да превземе повеќе обврски од она што му е дозволено. Меѓутоа, имавме таков случај, како што кажав, и тие обврски не се префрлија на сметката за редовно работење на политичката партија, што значи дека дали биле покриени или на кој друг начин, како Државен завод за ревизија, немаме надлежност да утврдиме. Свесни сме дека живееме во време во кое што рекламирање на електронски медиуми или портали станува доминантна форма. Рекламирањето на интернет порталите се финансира од средства од буџетот на државата, значи од средства од граѓаните. Согласно изборниот законник, заклучно со овие локални избори, отсутствува орган кој што е надлежен за следење на ваквото рекламирање. 2018 година, со донесување на измените на изборниот законник, орган кој што беше надлежен за следење на електронските медиуми беше Агенција за аудио и визуелни медиумски услуги. Понатаму надлежноста премина во Државната изборна комисија. Исто така, Државната изборна комисија како надлежност да следи рекламирање на медиуми, со последните измени на изборниот законник се избриша. Што значи дека останува празен простор, односно не постои орган што ќе може да го следи рекламирањето на електронските медиуми. Електронски медиуми или интернет портали. Значи не вика еден правен субјект има право да отвори еден портал, и за да си ги користи, тогаш нема да може да ги користи 25%, туку ќе користи само 15.000 евра. А 25% од вкупните пари, обезбедени од буџетот, се далеку повеќе од овие 15.000 евра.
Исто така, тешко е да се следи, ние како Државен завод за ревизија, тешко е да следиш, особено во последните локални избори, каде што имаше голем број на коалиции, да следиш време трајање на рекламирање на тие електронски портали. Законот вели print screen од фиксни банери, меѓутоа што се случува кога имаат правните субјекти голем број на коалиции, или импресии. Законот предвидува сет на документи кои што е должен и електронскиот портал да ги достави до Државната изборна комисија, за да Државната комисија констатира дека уредно се доставени документите. Меѓутоа, внатрешната распределба на рекламирањето во рамките на политичките партии, односно коалициите, бидејќи имавме избори каде што имавме 9 коалиции, имавме 12 коалиции, е многу тешко да се следи. Како врховна ревизорска институција во континуитет веќе повеќе од 15 години укажуваме на сите слабости на изборните од закони кои што де факто невозможуваат незаконско делување на учесниците во изборниот процес, да се забрани, односно во изборниот законник децидно да биде наведено дека рокот на уплата на донации од правни и физички лица да биде до денот на завршување на изборната кампања. Во делот на висината на донациите да бидат утврдени максимални износи кои што ќе можат да се користат за финансирање на изборната кампања поединечно од сметката за редовно работење и од сметката за изборна кампања. Да биде уредено да нема непокриени обврски, односно секој учесник во изборната кампања, согласно член 71 од изборниот законник, исклучиво трошоците за изборна кампања ќе ги покрива од трансакцијската сметка за изборна кампања и буџетот на трошење, односно финансискиот план кој што ќе го има еден учесник, да биде 110 денари по запишан избирач. Да се уреди прашањето што доколку се појави вишок на средства на сметка, на трансакцијската сметка, која што де факто по завршување на изборите се затвара, правниот субјект не постои. Сите овие радиодифузери, печатени електронски медиуми, да се уреди начинот како ќе потврдат дека не се поврзани субјекти со политичките партии, односно учесниците во изборните кампањи, дали тоа ќе биде со изјава заверена на нотар, дали ќе биде друг правен механизам, има и текако и за тоа институции кои што може да го уредат ова прашање. Понатаму, за електронските медиуми, во отсутство на орган кој што ќе ги следи, необходно е да се уреди, определи орган кој што ќе го следи рекламирањето на електронските медиуми, како и да се создадат построги критериуми кој електронски медиум може да биде вклучен во, да кажеме, во прометот, во услови на изборна кампања.